овој период го користам за дружба и нели материјало да се повтори. Па пракса, поради тоа што сум од средно медицинско, повеќе на пракса да се акцентирам и матурата, полагање на матура. Времето што го имавме овој период највеќе го користиме, мислам дека за шетање, за дополнување на материјалот или за учење. Исто како да сум на распуст, значи се што ќе правам на распуст, ќе излагам кафичово, она, се така го поминувам времето. Го поминувам го со пријатели, теретана, знам, дојдам на планина, се прошетам. Дека најдобро решение би било професорите да забрзаат со материјалот, да продолжат да не предаваат по една лекција, да предаваат по повеќе лекции, тема евентуално, нели, зависно колку е изгубено. Преди има работни саботи, не голи да се продолжи школската година. Како другарите што зборат, мислам дека може да е подобро во сабота, иако мислам дека никој не ќе ни во сабота ни па за летен распуст. Ама мислам дека подобро во сабота него летен распуст, поради тоа што летен распуст сите планираат од 10 да почат со одмор или некој што се треба четврта да почат да работат и нема логика да ги задржат уште. Мислам дека најдобра варијанта би било да завршиме учебната година до 10 јуни, бидејќи нема смисла и за учениците и за професорите да го губиме времето од летото за да ја продолжуваме годината. Според мене најдобра варијанта е да нема дополнување на наставата, односно да се заврши до 10 јуни. И за нас е подобро исто и за професорите. Или да го скратат материјалот, да почнеме од сега да учиме, да не учиме после 10 јуни, затоа што школската година завршува сепак на 10 јуни, почнеме на 1 септември, да имаме ни одмор да се одмориме. Најдобра варијанта е да стигнеме некако до 10 јуни, да еве сега да почнеме пак на училиште и се побрзо што можеме да постигнеме пак.